Prijatelji, почитувани сограѓани, вечерва стојам пред вас под обвинение дека сум направила кривично дело, затоа што гласав на американските председателски избори. Не, не само што не сум сторила никакво кривично дело, туку исполнив едно од основните барања, а тоа е правото на глас, право кое го уживаат сите слободни луѓе, а не само белата машка група на граѓани. Ние формиравме ова заедница? Да, ние формиравме. Не да ја имаме слободата како поим, не да ги дадиме добродетите на половина од нас и на половина од нашите идни генерации, туку на сите, како на мажи, така и на жени. И на вистина е иронично да зборуваме за слободата на жената, доколку правото на глас и правото на гласачко ливче е дискриминирано од оваа демократско-републиканска влада. За било која држава да го направи полот како основа, секога да резултира со лишување на правото на глас, е да изгласа закон за лишување од граѓанските права или екс пост факто закон, а тоа, тоа би било повреда на правото на целата земја. Благословот на слободата за секогаш што ќе остане тук за жената и женските идни наследници. За нив оваа влада нема овластување што призегуваат од нејзина согласност. За нив оваа влада не е демократија, таа не е република, туку чиста аристократија, омразеност на половата олигархија, најголема омразена аристократија каде што била етаблирана, каде било во светот. Олигархија на богатството, во која богатите владеат со сиромашните, олигархија на знаењето, во која доцираните владеат со науките, па дури и расна олигархија, во која борбата на саксонците со африканците може да биде издржана. Но ова полова олигархија, каде што браќата, таткото, сопругот и синовите владеат врз мајката и ќерките, сопругите и жените, во секое домакинство, е тоа, тоа носи до опаѓање на семејните вредности и неслога во секој дом. Вебстер, Ворчестер и Бувие го дефинираа граѓанинот во САД како слободна личност, со право да бира и да биде биран. Сега, едноставно ни останува да се постави прашањето. Дали жените се личности? Да, јас цврсто верувам дека половина од моите опоненти ќе кажат дека не се. Жените како луѓе се личности. Да се биде личност, да се биде граѓанин. И тоа право и припаѓа на жената. Ниту една држава нема право да донесе закон или да спроведе било каков стар закон, што би ги довело до прашање правата што ги уживаат. Поради ова, дискриминацијата на жената во уставите и законите на неколкуте држави е сосема ништобно, како што е она со црнците.